Изборите на 15 октомври се важни и за животот во општините и за идниот правец на државата. Ова е пораката која од Велес ја испрати председателот на СДСМ Зоран Заев, посочувајќи дека Македонија е финансиски стабилна, а дополнително ќе се спроведуваат социоекономски мерки. Според Заев на економски план работите се веќе стабилизирани, а се отвораат и нови перспективи. Со честни луѓе, добри политичари и добри градоначалници ќе одржиме лекција по економија, а Македонија ќе биде успешна економска приказна, порача председателот на СДСМ. Наша цел е народот да има пари. Ако заштедиме на сметките и секојдневните трошоци на граѓаните, ако обезбедиме дополнителни приходи за сите, тогаш ќе имат народот пари. Тогаш и ќе не ја биде Македонија. Тоа е конечната цел на која што ќе работиме. Тврдам дека ефектите ќе се осетат набрзо насекаде во Република Македонија. Председателот на СДСМ истакна дека преку децентрализацијата на власта, одлуките на локалните власти ќе бидат поблиску до граѓаните, а тоа ќе значи дека парите ќе одат онаму, каде што ќе кажат граѓаните. Јас сум убеден дека најголем дел од вас знаете дека нашиот живот од почетокот до крајот е поврзан со надлежностите на општините. Под општините се детските градинки, таму ни учат најмалите. Под општините ни се основните и средните училишта. Ако немаме деца, внуци имаме во училиште. Под општините ни се комуналните предпријатија. Под нив е чистоќата, водата за пиење, канализациите, под нив е урбаната инфраструктура, под нив се гробиштата, пазарите, под општините се тротоарите, улиците, уличните осветлувања, под општините се противпожарните станици, библиотеките, спортските објекти во еден сегмент и значаен дел на надлежности од екологијата, од културата, од спортот, се што го прави секојдневието на секој граѓанин. Заев порача дека Македонија има несекојдневни избори, важни од два аспекти. Преку вашиот глас наведе, преку изборот за градоначалник ќе носите одлука и во кој правец ќе се движи Македонија, но многу поважно е и заради важноста која има општината во секојдневниот живот на граѓаните.